Управата за водење на матични книги информира дека донела решение да не се бара изводите од матичната книга на родени да не бидат постари од 6 месеци. Ова беше изјавено откако граѓани се пожалиле, а од управата потврдиле дека од нив биле побарани изводи не постари од 6 месеци. Со новата одлука граѓаните кои сакаат да се венчаат, Управата за водење на матични книги повеќе нема да ги обврзува да вадат нови изводи, туку службеникот ќе ги проверува податоците од изводите што граѓаните веќе ги имаат. Доколку граѓаните немаат извод, ќе се венчаат само со документ за идентификација, додека службеникот самиот ќе ги обезбеди изводите. Согласно Законот за семејство, првиот чекор кога сакате да се венчате е да се изврши упис и записник за венчавањето од страна на матичарот, при што како придружни документи се потребни изводите од матичната книга на родените на лицата кои се венчаваат. Според новата одлука, во постапката за венчавање повеќе нема да се бара граѓаните да обезбедат изводи од матичната книга на родените, туку тоа ќе го прави матичарот доколку граѓаните самите не ги обезбедиле претходно. Граѓаните треба само да се легитимираат со документ за лична идентификација, матичарот ќе ги запишува податоците и потоа ги завршува административните процедури. Оттаму додаваат дека во Управата за водење на матични книги нема да се бараат изводи не постари од 6 месеци, но дека другите институции имаат свои правила. За другите државни институции и правни лица кои бараат уверение од граѓани не постари од 6 месеци, тоа се правила што тие самите ги поставиле во нивното работење, велат од Управата за водење на матични книги. Од Управата за водење на матични книги потврдија дека изводи не постари од 6 месеци бараат, бидејќи, како што рекоа, граѓаните ги злоупотребуваат податоците и потврдија дека за тоа дури усвоиле интерна наредба.